Денеска во салата на Советот на општина Кочани се одржа обука наменета за потенцијални даватели, како и за корисници на социјални услуги во домот, на која присуствуваа претставници од Центарот за социјални работи, Центарот за вработување, Црвен крст, како и здруженијата на лица со инвалидитет. Во програмата за социјална заштита за 2023 на општина Кочани имавме и активност, обука, односно предавање за социјалните услуги во домот. Пред се мислиме тука на стари лица и лица со попреченост. Значи, денеска ќе имаме таа обука, повикавме различни чинители, значи, овде се потенцијалните, ќе бидат присутни на обуката потенцијалните даватели на услуга, односно невработени лица кои би сакале да дојдат до лиценца и да даваат услуга, односно да се вклучат во пазарот на трудот, потенцијалните корисници на услуги, тоа се старите лица, лицата со попреченост, исто така за да ги видат своите права, како да дојдат и тие до услуга. И едноставно, целта на општината е да вложува што повеќе во развој на социјалните услуги во домот, грижа и нега во домот, бидејќи, ете, веќе имаме нега центар за стари лица преку Министерството за труд и социјална политика, меѓутоа, од ден на ден се повеќе чувствуваме дека потребата за негователи во тој нега центар е се поголем, бидејќи имаме листи на чекање, имаме се повеќе луѓе на кои што и треба таа помош, а исто така па и лицата со попреченост воопшто не се опфатени со лична асистенција или со нега. И од таа причина, нели, сметаме дека треба повеќе да бидат информирани и двете страни. Целта на обуката е присутните да се запознаат со видот и начинот на давање и добивање на социјални услуги во домот, како и со законската рамка на работење, а настанот денеска беше во организација на јавната установа Завод за социјални дејности по барање на општина Кочани.